393 милиони евра е долгот на државните, локалните јавни предпријатија и болниците до државата. Што е уште полошо, освен што должат, овие институции со лошото финансиско работење продолжуваат и понатаму. На крајот на минатата година тие имале доспејанија ненаплатени обврски од речиси 393 милиони евра, што е за 81 милион евра повеќе од почетокот на минатата година. Потенцираат од Министерството за финансии. Според сумите, најмногу должат јавните предпријатија и трговските друштва во државна собственост кои на крајот на минатата година имале 179,8 милиони евра, што е безмалку половина од вкупниот долг. Она што е важно е дека нивниот долг порасна за цели 54,8 милиони евра. Следни на листата се општините со долг од 69,1 милион евра или имале за 6,1 милион зголемување на врските за само една година. Во минатото се натоложувале огромни долгови кои што општините, јавните предпријатија ги направиле е заради неодговорното работење, заради расипничкото трошење и заради преголемата превработеност. Тоа е една од причините зошто општините бележат тенденција на зголемување на долгот, јавните предпријатија исто така, и кое што час побрзо треба да се промени. Во списокот на големи и непоправливи должници се и болниците кои годината ја завршија со обврски од 68 милиони евра или 5,7 милиони евра повеќе од годината претходно. Општинските јавни предпријатија исто така трупаат долгови и тие стигнаа до должнички кратер од 59 милиони евра, односно 7 пати повеќе за само една година. Која е силата што нив ги тера во оваа пропаст? Еден од главните проблеми со кои што се соочуваат комуналните јавни предпријатија, сите општо земено на територијата на Република Македонија, е енергетската криза, односно високата цена на енергенсите, пред се на електричната енергија, како и на горивата. Се снабдуваат со електрична енергија за 4 или 5 пати поголеми цени од оние кои што ги имат ставено во своите бизнис планови. Исто така и цената на горивата за неколку месеци е зголемена скоро за 100% и од тие причини комуналните јавни предпријатија се практично работат со се поголеми и поголеми долгови. За експертите, оваа тенденција е веќе неиздржлива, а товарот преголем за сите. Докога ќе може да издржат тие, никој не може со сигурност да кажеме. Значи, многу фактори влијаат на тоа како секој менаџер, односно директор, ќе се снајде со управувањето на финансиските ресурси, меѓутоа можно е да дојде момент кога ќе треба да се соодветни инјекции на финансиски средства, односно соодветни детаци се покријат загубите на предпријатијата.